Kako i koga je da mlad čovek odluči da se vrati na proizvodstvo, to na zemljodelstvo, to s ogled na toa što za žal gledame se protivni prikazni, su protivna tematika, mnogo ostavljeni ni vi sami zemljodelci, čija što starostna granica, odnosno возраст станува се повисока, се помалку млади луѓе кои што се сакаат да се вратат на земјоделието. Ти си еден позитивен пример во таа насока. Како почна? Да, твојата професионална определба е нели земјоделскиот факултет, но не секој пат луѓето кои што го завршуваат земјоделскиот факултет се гледаат себе си како директни производители. Прво знаеш дека ај што сме од Прилеп, туку сме и од исто мало, комши сме. Сметам дека во Прилеп традицијата на градинарењето особено е нешто што е и култура на живење. Не секогаш тоа било екзистенција во прашање, но секогаш и малите оние дворски градини овозможувале да се обезбеди дел од храната за семејството, но да биде и рекреација, некому да биде хоби, некому да биде некој малечок бизнис. Кај други луѓе тоа е било повеќе развиено. Исто така ме воодушеви еден податок кој е конкретно поврзан со Прилеп, да ми го кажа професорката Бранка Лазич од Нови Сад, од факултетот за земјоделски науки таму, дека Прилеп во она време, зборуваме, тоа се некои 60-ти, 70-ти години на минатиот век, особено важел за една од најзначајните школи за расадо производство на градинарски производи, благодарение на нашите стакленици, кои исто така се во близина на нашето мало, беа, за жал, веќе не се. Така што таа традиција постои, за жал, многу работи се сменети, а мојата љубов датира на вистина од речи си од кога, ете, знам за себе, од 8-9 години, кога првата бавча тука во дворот ја заеднички со дедо ми ја насадивме, љубовта кон селото, кон животните, кон растенијата е нешто што цело време го носам со себе.